Нас во нашата општина ни се потребни проекти за развој на земјоделието, а општина Неготино наместо да ни понуди проекти со кои што ќе имаме развој на единственото заштитено подрачје, да развиваме туризам, нас ни се нуди загадување, ни се нуди депонија. Значи, ние треба да работиме на развој на депониски туризам, што е исто така како консултант во 2005 година го имплементирав првиот EUREPGAP, денешен Global GAP стандард за примарно земјоделско производство. И додека го имплементиравме стандардот, прво прашање ни беше дали локацијата на производство е во близина на депонија. Значи, доколку се инсталира депонијата, ќе постои опасност за добивање на Global GAP стандард, кој што е основен стандард за извоз на земјоделските производи од нашата општина.